Денеска можевме буквално да видиме јасни на неколку пати признанија од единствениот сведок во процесот дека бил инструиран и дека бил под наредба на јавното обвинителство и полицијата. Неколку пати кажуваше како ме местел и како наведувал за да извлече зборови од мене. Тоа е јасно, секако судот ќе се донесе одлуката, но единствено она што можам да го испратам како порака, дека правдата постои, таа ќе дојде и вредно е секој човек да се бори до крај за неа. Јас само прашав јавно, редот беше тој да каже. Отворена е истрага предходните години за други предмети од страна на државата по други основи. И како тоа е затворена токму пред да биде тој соработник на власта во тоа време. Тоа требаше тој да го каже, а веројатно судот во постапката може да го утврди, да го докаже или слично. Ние ќе доставиме доказите која била отворена таа истрага, која била затворена таа истрага и како тоа се поклопува со пим мерките вклучени и неговото инволвирање во целиот овој процес. Поднесувте и крибична пријава против него за лажно сведочење. Дали имате информација дали е ефективна таа крибична пријава? Јас верувам дека денеска после овие искази на сведокот треба да следуваат и некои други крибични пријави против службени лица, обвинители, МВР или слично, ова јавно признавање во суд. Како било инструиран, како му се нарадувало, како објаснувало, тоа во законот е забрането. Секако мојот адвокатски тим ќе оценат што ќе направиме понатаму во делот на тие постапки, а во претходната кривична пријава која што е поднесена немаме никаква информација. Има ли во специјалното јавно обвинителство бомби за подкуп? Да, тој период да, секако дека има и пред подкуп години и години. Сте ги слушнале? Тоа е на секаде, секако. Значи, во делот на разговорите, Зоран Заев е таргет. Овие пим мерки кои што се обезбедени, според мене, сепак незаконски, со нелегитимна наредба, со НН пишувано или слично, се само во еден период. Прашањето зошто и порано сум бил, зошто измеѓу кога немало мерки, пак сум бил на слушање или слично, тоа е работа на специјалното јавно обвинителство.